расте вредноста на отворени трансакции преку персонален компјутер. Пазарот на е-трговијата во Република Македонија бележи континуиран подем и раст, особено од 2011 година па наваму. Значаен удел во развојот на е-трговијата имаат сајтовите за групно купување, а според податоците на Народната банка, македонците купуваат онлайн повеќе од странските отколку домашните онлайн продавници. Според Државниот завод за статистика, во првото тримесечје од 2016 година, од вкупното население на возраст од 15 до 74 години, интернет користеле 72%, а 61% го користеле секој ден или речиси секој ден. Сепак, само 19,3% од лицата кои кога било употребиле интернет, нарачале производи или услуги преку интернет во последните 12 месеци, додека две третини од интернет корисниците во Европската Унија купуваат онлайн. До пред промената на методологијата на Народната банка на Република Македонија и објавување на новиот извештај за периодот јануари-септември 2016 година, не постоеше официјален податок за тоа колку онлайн продавници постојат во земјава. Во јануари оваа година имало 585 интернет продажни места, додека во септември оваа бројка пораснала на 669 онлайн продавници. Сепак, прашањето дали сите овие трговци се активни или пак се работи за вкупна бројка на регистрирани виртуелни продажни места останува отворено.